Денешниот надпревар во Кавадарци беше последна проверка за селекторот на репрезентацијата Андон Дончевски, на селекторот на младата репрезентација Јово Никушев. Меѓутоа, селекторот Дончевски имаше многу проблеми и пред овој надпревар и веројатно пред надпреварот со Белгија не можеше да смета на Панчев и Бабунски. Панчев дури денеска допатува во Македонија, Бабунски неговото доаѓање се очекува утре, а поради повреда не настапуваа Најдовски, Бошко Ѓуровски и Зоран Јовановски. А знаеме, во составот на репрезентацијата поради два жолти картони не е Лјупчо Марковски. На овој надпревар, нашата најдобра репрезентација играше во следниот состав со Бројден Целевски, 2 Станојкович, 3 Митко Стојковски, 4 Канатларовски, 5 Јаневски, 6 Маријан Стојковски, 7 Бошковски, 8 Мемет, 9 Христов, 10 Серафимовски, 11 Мицевски. За разлика од Андон Дочевски, Јован Кушев немаше проблеми со составот, па на теренот истрчава овие 11-мина. Милошевски, Силјановски, Седловски, Шиновски, Николовски, Васевски, Джокич, Лазаревски, Стојчевски, Захариевски и Шакири. Интересно, на клупата за резервни играчи во нашата најдобра селекција само еден, Киро Трајчев, голманот, па поради тоа во второто полувреме беа позајмени од младата репрезентација тројца играчи, Васевски, Джокич и Гораст Михајлов. Ова е самиот почеток на надпреварот. На градскиот стадион во Кавадарци присуствуваа околу 1500 гледачи. Веруваме дека в среда во надпреварот на младите селекции на Македонија и Бугарија стадионот ќе биде исполнет до на Македонија и Белгија ќе биде исполнет до последното место. Одлично го започна надпреварот. Младите фудбалери уште на самиот почеток во третата четвртата минута изворедна шанса имаше Стојчевски пова. Убаво прегрување на Шакири по левата страна, меѓутоа гледаме Данчо Целевски. Беше тоа негова една одлична одбрана. Со голем мотив влегува фудбалерите на младата селекција. На спротивната страна веднаш по на шанса на Стојчевски се одуваше шанса на Георги Христов, кој од минатиот надпревар со репрезентацијата на Ерменија во најдобрата селекција се чини можеше многу подобро. Подобар удар дупати, го избра најлошото решение над пречката. И ова е веќе 12-тата минута, кога најдобрата репрезентација дојде во водство со голот на Зоран Бошковски. Ќе го видим овој гол уште еднаш, најпрвен убаво шутираше Серафимовски на одбиената топка. Малку простор му требаше на Зоран Бошковски, ги доведе фудбалерите на репрезентацијата во водство од 1:0. Не мина многу време, само 2 минути подоцна. Уште една долга акција, главно сите акции на нашата најдобра репрезентација се одвива по десната страна. Еве, гледаме Бујаден Станојковиќ доведува репрезентацијата во водство по 2:0 на еден итар начин, виде дека е истрчан голманот Петар Милошевски и со еден прецизен удар во измамни доведе репрезентацијата во водство 2:0. И така беше се до финишот на првото полувреме, меѓутоа не се предава нашите млади фудбалери. Одиграа денеска еден одличен надпревар. По една акција од десната страна. Шиновски до Стојчевски, овој до Захариевски, кој со прецизен удар во долниот левагол на голманот Танчо Целевски го намали резултатот на 2:1. Погледаме уште еднаш голот. Тоа се случуваше во 37-та минута. А во самиот финиш на првото полувреме уште една акција по десната страна. Джокич беше во продор, на него стартуваше Маријан Стојковски. Без дилеми за судијата Бунгуров, најстрога казна и жолт картон за Маријан Стојковски. Сигурен реализатор на ударот од 11 метри, капитенот Зоран Васевски. И тоа беше се во првите 45 минути. Интересен фудбал, неколку шанси и 4 гола. Резултат 2:2. Во второто полувреме, многу измени. Васевски и Джокич од селекцијата на фудбалери до 21 година се префрлија во најдобрата селекција, додека пак во младата селекција влегува Груевски на голот, Нацев, Ставревски, Бекири и Станковски, а нешто подоцна во најдобрата селекција, а селекцијата играше и младиот Гораст Михајлов. Видовме на самиот почеток, еве, првата шанса во второто полувреме, Шакири, беше тоа одлично проигрување,
од Николовски, одлично, како и првото, така и второто полувреме го започна младите фудбалери, мотивирани, и веројатно многу мина од нив очекуваат наскоро да се најдат и во дресот на најдобрата селекција. Веднаш по изведениот корнер се дуваше еден изворенен стравотен удар на Шиновски, кој видиме, еве, во тој момент интервенираше Данчо Целевски, топката имаше чудно ефе и сепак не заврши во неговиот гол. Остана, значи, 2:2. На самиот почеток на второто полувреме, изворен игра на нашите млади фудбалери, го повторно Шакири во еден продор по левата страна се чини овој пат сгреши, требаше на десната страна да го проигра осамениот Стојчевски. И кога се разбира нема да се искористат такви шанси, следува веднаш казна. Реков во второто полувреме за најдобрата селекција играше Гораст Михајлов, преславуваше вистинско освежување за нашата најдобра селекција. Изворено се ослободи од двајца противнички играчи и во 70-та минута ги доведе фудбалерите на селекцијата во водство од 3:2. Ево погледен овој гол уште еднаш, убав дриблинг, уште поубав удар и 3:2 за А селекцијата. Искуството сепак го стори своето, веднаш потоа и фудбалерите на нашата најдобра селекција има уште една шанса по десната страна. Тони Мицевски, убав продор, го видео самениот Михајлов, меѓутоа пред него во последен момент успеа Васевски, се извинувам, Седловски, да ја исфрли топката во корнер. И ова се веќе последните моменти од надпреварот. Уште една долга акција на нашата најдобра репрезентација. Тргна таму од одбранбениот ред од Јаневски, па преку Мемет. На левата страна Маријан Стојковски. Кратко проигрување со Михајлов. Со број 3 Митко Стојковски. Повторно Чеде Јаневски. Се префрли топката на десната страна. Таму одлично функционираше тандемот Мицевски-Станојковиќ. И Джокич во второто полувреме добро одиграе го неговиот продор, кратко проигрување до Георги Христов и тоа е победа, конечен резултат на најдобрата селекција од 4:2. Ке подсетим уште еднаш на стрелците за нашата најдобра селекција: Бошковски, Станојковиќ, на 2:1 намали Захариевски, на 2:2 израмни Васевски, а со головите на Гораст Михајлов и Георги Христов во второто полувреме нашата најдобра репрезентација славеше овој последен контролен надпревар, победа против малата репрезентација од 4:2. Ова се последните моменти од надпреварот, може да бидат задоволни оние околу 1500 гледачи од прикажаниот фудбал пред се од играта на нашата млада репрезентација. Да веруваме дека ќе прикажат ваков фудбал и во дуелов против Белгија и ќе остварат третата победа во рамките на квалификациите за Европското првенство. Сигурно многу потешко ќе им биде на нашите најдобри фудбалери. Веруваме дека сепак селекторот Антон Дочевски до среда ќе има можност во среда да го изведе најдобриот состав.